Преработката на арско ѓубре во биогасна станица се базира врз анаеробна дигестија или разградување на органската материја од страна на микроорганизми во отсуство на кислород. Примарен производ во овој процес е метанот, кој може да се користи како енергетски извор, а секундарен производ е течниот дигестат, кој е богат со хранливи материи и може да користи како ѓубриво во земјоделското производство и да ја замени примената на минерални ѓубрива кај одредени култури. За изградба на мала биогасна станица потребни би се резервоар, дигестер, пластични цевки, резервоар за биогаз, вентили за затварање, аголни приклучоци, редуцири, конектори и регулатор. На дигестерот треба да се издупчат 3 отвори и да се постават гумички на нив. Понатаму треба да се спремат цевките за 3 отвори. Првиот отвор е за влез на органска материја. Пошироката цевка треба да се засече на долниот крај под аголот 45 степени и да се вметне во резервоарот, поставувајќи ја со засекот до крајот. На горниот крај од цевката треба да се овозможи затварање кога не се внесува органски материјал. Вториот отвор е за излез на вишокот течен дигестат и се користи за празнење на ферментираниот дигестат при постојана дополна на биогасната станица. Цевката за овој отвор треба да се издупчи во висина на средина од резервоарот и да се постави до неговиот крај. На горниот крај на цевката треба да се постави теј приклучок, помала цевка, аголен приклучок и уште една цевка која води до помошен резервоар за цедење на вишокот дигестат. Третиот отвор е за излез на биогаз. На цевката за овој отвор треба да се отворат 2 дупки во висина под горното ниво на дигестерот. Цевката се поставува до дното на резервоарот, а на горниот крај треба да се постават редуцир, вентил, аголен приклучок и конектор за биогаз. На излезот за биогаз треба да се приклучи резервоар за складирање на биогасот, како ПВЦ балони или внатрешна гума од трактор. 1 тонските канистри имаат фабрички вентил за испуштање што може да се користи за целосно празнење на дигестерот кога е потребно. Дигестерот треба да се обои со црна боја за постигнување на повисока температура и заштита на микроорганизмите од светлина. За преработка на арско ѓубре во биогасна станица треба да се припреми материјалот за полнење на станицата. 1 дел арско ѓубре се раствара во 3 дела вода. Дополнително може да се додаде стартер култура, а доколку користите и друга органска материја, треба да внимавате да биде иситнет. Дигестерот треба да се наполни половина од неговиот капацитет. Разложувањето на органската материја во биогасна станица трае околу 25 до 30 дена на температура околу 35 степени. Колку е пониска температурата, толку се продолжува времетраењето на процесот. Во наши услови, тоа подразбира дека на отворено единствено може да се постигнат услови за анаеробна дигестија во периодот од мај до септември. А за да се продолжи времето на работа на биогасната станица, треба да се обезбеди изолација на дигестерот и поставување во заштитен објект. Течниот дигестат од птичјо ѓубре содржи над 50% органска материја, има скоро неутрална pH, а во однос на содржината на азот, фосфор и калиум може да се користи кај сиромашни и средно обезбедени почви со овие елементи. Пред примена на течен дигестат од птичјо ѓубре, треба да се направат почвени анализи и да се пресмета точна количина која треба да се употреби. Препорачан период за примена е за време на вегетација, заедно со залевање на културите, а најдоцна 1 месец пред берба, односно консумација на производите. Во нашите истражувања, течен дигестат од птичјо ѓубре употребивме во посев со сончоглед, во фаза 3-4 листа при првото окопување и во фаза висина 40 до 50 см на растенијето при второ окопување, а истовремено со првото залевање. Споредено со употребата на минерално ѓубриво кај сончогледот, течниот дигестат даде за 70% подобар принос.